Нов советнички конфликт денес имаше помеѓу СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ, а се однесуваше на тарифата на водата. Поради ова од СДСМ одржаа и пресконференција. Оправдувањето од страна на советниците и на известителите на локалните власти е под превезот на тоа дека ова е наложување од страна на регулаторната комисија, додека сосема спротивно образложение имаме од страна на регулаторната комисија, кое што е дадено во материјалите за Совет на општина Штип, и тоа дека јавното претпријатие ИСАР не постапило согласно законот и правилникот за утврдување на тарифата на цената на водата за пиење и не поднело барање за утврдување на тарифата на цената на вода за пиење. Овде сакам да ја потенцирам разликата помеѓу Социјалдемократскиот сојуз и ВМРО-ДПМНЕ како политички партии кои што го воделе овој град, имале свои мнозинства во советот и свои градоначалници. Секогаш кога ВМРО-ДПМНЕ ја има локалната власт, се покачуваат локалните давачки, меѓу кои, еве, повторно случај е и цената на вода за пиење. Од јавното претпријатие ИСАР на пресот одговорија дека станува збор за само уште една инсинуација од страна на СДСМ.